на канали, докато тъгуваш. Чекай, и между другото, това ми се случва само в топли, влажни дъбовите. Кога влегувам рано на утро, поизвинете клозер, поизвинете голема нужда, да не треба воопшто да се побришам простите ректумот. А бе, сигурно дека ги извадите чоколада и опете чоколада и да има Кажи ми се, ще два дена, три до премиера има, колко има? Три дена, да. Да, и шо? Како се чувствуваш? В однос на то, шо съм общо целият процес, како да се гледа това трябва? Ти кажа, мене ми беше доста продуктивен процес, един от, може би, най-продуктивните процеси, затоа што имаше много яка екипа, они уште се, кои шо онака на 100% се доверија. И от тука натака се беше прашање на желба за да се направи тоа нешто и проби. Иначе ова целово тука место, ова цело место тука, е последното не е изградено капче. Меѓу нас, около нас се ве се сгради, може да покариш данче да се завртиш да видат како се сградат, како се градат сгради. Овде е последното место на оваа улица, каде што е диво. Имаме тука една стара скопска кутија, во која што ние работиме. Се вика социален центар Дуња. Моментално работиме тука внатре на првиот спрот, а Златен Нелец имаат просторија горе на горниот спрот. Ние сме тука. Дојдете ми покажам овде дека вака вече во време после проби се собираме. Овде вака сме расположени како
ужинка, си пиеме пица, си пиеме все, що трябва. Ако ми дойде да знае, че ме дава. Нещо не е добро. Има на ноце. Не му е добро. Тук позади има двор, който така се користи. Фри Палестина, да. Местото е факт да систем имате, гледаш. Доста революционерно место, много емблематично. И само да ви кажам, да, не мога да му ги дам. Иначе, тук е правим представата, да знаете дека место отдава на специално таква атмосфера, в която ни беше потребна, за да се работи цяло ово нещо. И така. Здрави, весели, вака съм за много години. Три дни до премиера. Добро. Стефан. Добро. Какви са твоите чувства и емоции в однос на завършената работа до сега? Относно до сега завършената работа, и аз се чувствувам дека некои 80% от работата е завършена. До сега за първ път во живото, в кое работиме театър, имаме толкова много предвреме завършена работа, т.е. много сме се организирали, изгледа. И съответно то ни носи доза спокойствие, уместо нервози пред премиера, ние сме супер спокойни. И глумците са спокойни, имаме време да си работиме нюансиране, такви малко шминкерски работи, да има малце по така по-завършен вид цялото нещо. И така, супер сет екипата, какво да кажем, местото, като ще работиме супер, си имаме проби до късно, си викаме, си пееме, си забавуваме, времето веки е супер, не е толкова жешко, какво ще беше жешко. Пак е жешко, ама не е толкова. И така, супер, се е бъде. Супер задоволен съм, нямам търпение да дойде премиера. Млади ореви! Колата квара 4-5. Чекаме за пробава да почне. Лачала жълтата. Пие да се соплечете со целата упадена на вашиот заден дел и да се наведнете на гемени. Господ ми е сведок, дека јас вас не би ви рекол, одете веднаш да ме цетиш ми кесиборе. Не, нас вашиот ми го прифатил таков како што е и тоа се задоволство. Да се свртите со целата ваша бабиња на вашиот заден дел, да се наведнете на мене и Господ ми е сведок, дека јас вас не би ви рекол, одете веднаш до ветцето, измите си го анусот и вратете се. Не, јас вашиот би го прифатил таков како што е и тоа во целост. Со задоволство! Зборувам кога ќе се расипе, затоа што кога ќе се расипе автобусот ти се одмараш, така? Ке имаш ти уво. А кога ќе се расипе, маратон? Најлесно да се каже солта, јајте мек, мал, опуштен како тесто, не му се дигава барем чист да му беше. А они су били генија, си ги накапува гагите, остава жолти флеки како пеле некој извини генија, а јас да му перам! Најлесно да се каже солта, јајте мек, мал, опуштен како тесто, не му се дика, нема ништо, ма барем чист да му беше. А он извини, генија си ги накапува гаќите.
очите. Остава жълти плеки како бебе некој. Извини, гениа, јас да му берам! И ако успе некогаш во 20 години да го дигне, ке ти сврши во секунда. Во моментот ке ти сврши го знаете тоа ли? Център Дуня е тук, аз правя представа, това е портата, която ще бъде малко прилика вака, рипавме. Тук е Мия и тама не прашуваме да не случайно сака да си поправим муабет вака от прилика. Мия! Ти защо си тук? И аз дойдам да пием кафе. И? Много сакам да пием кафе вака под предна на кола, пред никога непозната кутинка. И? И дойдам проба да имам. А шо проба, шо? За шо проба? Имам проба, не знаеш? Не знам. От кај да знам? От една тебе бе премиера, имаме у петок бе, дали си нормален? У петок? Каде бе? У МКЦ, брат. Леле, не ми се верува. А от колко саат, от колко саат петок? Пошо на работа съм до 6, колко е премиера? Ке стигнеш, не се секира, от 8. От 8? Аха. А знаеш от кај? А у сабота шо, у сабота премиера? Да, а шо правите шо? Мирай, у сабата не си на работа, сигурно. Не сум, не, 100%. Не, ако можеш да дојеш у сабата. От? А можеш да дојеш у петок и у сабата, знаеш дека? А у сабата колко сабата? Аби исто, бе. А како се вика представата? А, не смам да ти кажа. Много е вулгарен наслов. Вулгарен? А има ли точка? Нема и у свет наслов имаме, бе. Шапка, чоколада, анус и уште нещо. Волји наслов никад немало. И нема да има. Знаеш, вчера бев мене роден ден и кажа како да ме... Абе, аз ја видов плакатот, нели, за представата. Uh-huh. И вика, бе, од целото нещо само анус запамтев и само заради тоа планирам да дојдам. Одлично. Мене на Фейсбук ми пиша... кога, како, што, и објаснувам се, супер, ке дојдам за она нешто друго. И да, дојдеш, викам. Бударке. Ја чекаме Димитрина, Джамов е изчистен како и секогаш може да... Препреките пред премиера почнуваат. Препреките пред премиера почнуваат. Да се задаваат. Ете ја. Може? Ей! Па кај сте бе? Леле! Ние проба имаме, да колко сте тука? От 4. Ей, а мата се порана.
Що може публика вечер да очаква от кондукторът, магионичарът? Па... Само да очаква. Само да очаква. Добре. Хай! Hello! Да. Мия, ти да. Како се чувстваш? Како се осеща ти днеска, мислам? Да, да, да. Добре. Ептен се усекам. Се наспа? Па да, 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 се потрудив. И сега? И сега съм наспана. Ке гръмиш? Ай! А шо можеш да очаква публика от тебе сега, мислам, оваа вечер, премиерната вечер? Па се надавам дека од мене и од сите други може да очекува дека у најмања рука ќе се изнасме сладко. И дека ќе излезат овде со позитивна енергија. Че да видиме други, бе. Кај си? Здраво, Димитринче! Здраво! Шо правиш, добро? Добро. Вие како сте? Одлично, одлично. Како се чувствуваш во... Вака са пред премиера, вистински премиерата, дојде 40 дена работиме. Многу возбуденот за премиерата и истовремено тажна што завршува еден прекрасен процес. И така многу ми е убаво. Две во едно. Ти ја играш познатата, светски познатата, небеизвестната баба Каштарбанка вечер. Што може публика да очекува? Ама на неизвестен. Окен Фрокер, етно, Каштарбанка. Очекувам дека ќе им се продолжи животот од смејање како мене што ми се продолжи во цел процес. Ај! Што? Си кажеш го превере. Здраво! Веќе сме кај така доста добро познатиот конференција од нашава представа. Не. Тако звани Григор Јовановски. И сега, Григор, од тебе што може публика вечер да очекува вака прилика да ми кажеш? Сега од мене и од екипата, јас би рекол. Една работа вчера што еден мој другар што ја гледаше представата ја каже и мене многу ми се допадна. А тоа е успеавте вика да еден многу тапа ден да ми го разубавите премногу. Па се надевам дека и вечерва ќе им се случи истото на луѓето. И посакувам исто време. А кива? А кива? А кива! Здраве! Здраве да имаш. Добро, командантот на кинеската армија, главниот командант на кинеската армија, Надица Петрова. Наде, ти како се чувствуваш вака пред премиера, веќе ја завршуваме. Како ти гледат работава? Ке биди вечер појако, поинтересно? Јас се чувствувам евентуално. Евентуално? Тоа е едно такво чувство што... не знам како да го опишам. Да? Да, не можам да го опишам. Што би рекла командантката, да. Тука е метлата? Метлата тука е сеја. Сеја тука и шапката и метлата и... јамсот и... Супер. Ајде да видиме вечер шо ќе биде. Режисерката е тука. Режисерката е тука. Режисерке, ти... Ти, режисерке, какви ти се тебе очекувањата од екипата за вечерва? Очекувањата ми се дека ќе биде супер. Сега да не зборам вака тука да ме слушаат. Ајде, кажи. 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 Не бе, супер, многу го опомина, многу стегнато. Зборувај кон мене. Забавно, стегнато, извини. И се надевам дека денес ќе биде уште по, зашо ќе има повеќе публика и повеќе наши луѓе кои ќе се смеат. Така? И така, и после ќе видиме од септември, уствари е најсериозната публика, кај што нема да има толку пријатели, тука ќе бидат обични гледачи и они најго ќе кажат. Yes. Ова е бил трагична сага. Thank you.
Проставайте, уа! Епа, здраво! Епа, ние... Играхме. И завършихме перфектно. Не изпофалия. Много, публиката е много задоволна. Па, да, беше. Да. Направихме. Трикови. Представа. Много хубава. Много, много. И много кинефалата на Естефан. Да, и вече каме да играме тук пак. Сакаме проба, утре да имаме пак проба. И после да одиме в България. Проба сакам. По 10 са майле. Тя и зафатена? Да. Зафатена? Малко. Ние сме много сега. Айки отморите малко сега от утре. Ние сме телевизийски актери, ама играме в театър. Телевизийски актери ги снимате. Ние сме теленовела. Теленовела. И како си поминавте? Уба. Най-убаво на света. Ми кажа дека сме функционирале на сцена како фамилија. Мислам дека тоа е най-добриот коментар што сум го чула од вам. Много се радувам. Много ги сакаме Ана и Стефан. Е, даде. Нормално. Да дело фамилијата. Ори се фамилијата од другата страна. Утре си одат се на одмор. Гајле, може да чека да завршат со нас. Не, од вај чека, не. Од вај не, ама. Од вај чека премиера до на море. Така. Ама беше супер. Се има така некои луѓе среќни, убави, нели? Со убави проекти. Има такви луѓе. Да. Убави среќни луѓе. Убаво облечени. Убави сјајни коли. Насмејани. Брзи. Убави големи куки. Брзи коли се возат.